за македонската телевизиска емисија „Македонски глас“ во Берлин, Ваше Блаженство, каква улога одигра Македонската православна црква низ вековите, па и денеска во заштитата на македонскиот јазик? Македонската православна црква е најважниот фактор во животот низ целата историја на македонскиот народ. Македонската црква го има на чело својот родоначелник и закрилник на целиот македонски народ и на македонската црква, Свети Климент. Свети Климент е првиот христијанизатор на македонскиот народ. Тој со својата проповед успеал за кусо време да ги покрсти сите Македонци и Македонки и успеал целиот народ да го воведе во духовните трезори на христијанството. Тој е основателот на прочуениот Охридски универзитет, на кој се изучувале сите тогашни познати науки, а не само теолошките дисциплини. Се проучувала архитектурата, сликарството, медицината, агрикултурата, градителството, се проучувало сѐ што било продукт на тогашната византиска уметност, музиката, облеката, начинот на живеење, но пред сѐ во тој универзитет се подготвувале идните македонски владици, свештеници, дијакони и учители. И за јазикот македонски од пресудно значење е улогата на македонската црква и во тоа време и понатаму. Секогаш македонскиот свештеник, македонскиот калугер пишувале и говореле на вистински македонски јазик и првиот преродбеник наш македонски Кирил Пејчиновиќ ги пишувал своите книги „Духовно огледало“ и „Утешение грешним“ на јазикот на нашите сонародници од Тетово, го прави Јоаким Крчовски и сите наши преродбеници. Јазикот наш македонски го има тој печат, црковен, свет и светоклиментов. И да црква го пази македонскиот јазик, го култивира и за време на богослужбите и преку живите зборови на нашите свештеници. И верувам дека и на овие простори нашите организирани црковни општини, нашата нова Европска епархија ќе придонесат за македонскиот јазик и на македонскиот дух. Нека Господ да ни помогне во ова дело свето. Македонската православна црква нема само да продолжи со заштитата на македонскиот јазик, туку ќе помогне сега вие, како поглавар на Македонската православна црква, да Македонците во странство, посебно на ова подрачје во Германија, зборуваме сега за Берлин, ќе помогне да тие обединат. Ова е неопши сонародници надвор од Република Македонија. Во Америка, Канада и Австралија одамна дејствуваат јак нашите црковни општини. Тие всушност го организираат народот и просветно, и духовно, и религиозно, и спортски. И сметам дека таа улога набргу ќе почне да игра и ова наша Европска епархија, на која ние денес ги ставиме основите и темелите. Она што денеска ние направивме тука е навистина голем историски чин. И јас реков дека ова во што ние денеска учествувавме, за што дискутиравме, ќе дојде по 10, 20, 30 години, ќе биде сметан како голем историски настан. И ние со сите што бевме денеска тука, сме веќе запишани во историјата на македонскиот народ и на македонската црква. Мене посебно ми е драго, а сега на еден ваков момент да се сеќаваат. Во врска со тоа, Ваше Блаженство, каква порака можете да им дадете на гледачите во Берлин? И на гледачите во Берлин, и на сите што ќе ја гледат таа емисија телевизиска, имам една порака на поглавар на Македонската православна црква. Чедата на Македонија низ историјата биле секогаш блиску до црквата. Црквата ги водела. И денес сме во светот, па и во Република Македонија, македонската црква треба веќе да почне да ја игра она улога што имала низ историјата. Без учеството на македонската црква, без нејзината дејност, без дејноста на македонски, народот македонски би се загубил. Црквата е вистинската чуварка на македонскиот народ, на македонскиот дух. Препорачувам сите чеда на Македонија, сите вистински Македонци и Македонки да се доближат и да влезат во крилото на Македонската православна црква. И уште една порака имам. Нашите македонски асоцијации да бидат колективни членови на црквата и да се трудат не само да не ѝ пречат на дејноста на црквата македонска, туку да ѝ помагаат. Ние имавме сношти еден немил случај. Токму на вчерашната ноќ, по нашата свеченост, кога требаше сите луѓе да бидат во нашата сала, некоја група наши Македонци организирала некоја игранка некаде во близина и на тој начин ги привлекла младите, а нам ни беа потребни младите на таа наша свеченост, за да можеме да ги предадеме пораките. Ја користиме оваа прилика и на најмладите да им кажеме дека црквата е таа што ќе им помогне навистина да ги чуваат светите пораки од Свети Климента, од Свети Наума, светите пораки на сите борци и поборници за слобода на македонскиот народ и за духовна слобода на Македонската православна црква. Ве молам, не делете се. Кога има нешто во клубовите, одите сите таму. Кога има нешто во црквите, собирајте се во црквите. Македонскиот народ треба да биде секаде заедно и никогаш да не се дели. Не делеле во минатото нашите непријатели, за да можат полесно да владеат со нас. А сега е време кога секоја македонска душа, стар или млад Македонец и детенце, треба да бидеме сите собрани во едно, единствени и на тој начин да покажеме дека сме навистина зрели за слободен и самостоен државен и црковен живот. Во име на